Петок, 18:30. Полн погодок интервју. Гостин, Зорица Блажевска, председател на ракометниот клуб Металург. За сите ракометни теми, за сите ракометни проблеми, за сите проблеми за ракометниот клуб Металург кој се соочува, за критиките кон неа, за спортските и неспортските моменти кои ги има во мак ракометот, но и покрај сите проблеми, цврсто решена да се бори со сите во ракометниот терен. Не пропуштајте!